Dragi gledalci, se novo njegov stanot na jedan od prvite silovači na teritoriji Jedna Republika Makedonija i po široko dure, na teritoriji Jedna bivša Jugoslavija. Inako nositelna silovačkata spomenica bu 1941. godina. Основоположник и еден од првите членови на познатото друштво Цврст пенис, желен за силување. Но, тоа име беше премногу долго и некомерцијално и им сметаше на некои пуританци во нашето општество, да не ги именувам. И поради тоа бевте принудени на некои компромиси, нели, на скратување. Сега се викате Цврпеже сил. Значи, драг публикуме, веќе погодувате. Со нас во студиото е познатиот, многу посакуваниот и меѓу тинејџерките, многу повеќе од обожаваниот проф, др, мр, прим, апостол Добревски, АПЕ! Како е, чико АПЕ? Добре. Добри ли сте? Како се осеќате? Одлично. Одлично, а? Како започнавте се бавите со оваа професија? Тешко беше, многу тешко, без поддршка од никого. Ало? Стварно? Е, ајде здраво, ајде. Да. Може да продолжиме сега се разговорат чикапе. Па, јас сум сигурен дека нашите гледачи можна ќе ги интересира како изгледаа вашите почетоци во силувањето. За моите почетоци, па видите, моите почетоци беа многу тешки. Беше многу тешко во тоа време. Сигурно, сега младите ги имаат сите удобства. Да, во тоа време силувањето беше забрането од фашистите. Па, секој вторник се собиравме во шупата на Јоже. Јоже проже, многу му се може. Толку тој. Илегално фрлахме летоци, го повикувавме народот на општо силување. Но фашистите познати по тоа водење тешка борба, жестока, кој тероризираа народот, го мачеа, несилување до смрт. Ужас. На секој наше силување не одговара со по 10 несилувања. Ужас. Па сурови. Јуначкото срце овој пат не издржа. Но сепак вие победивте! Да, победивме! Победивме! Сурови ли беа? Да, беа. Па да, сетете се само на книгата Дневникот на Ана Денар. Тоа е едно навистина неповторливо дело што говори за маките на прекрасното евреќе Ана Денар во тие мачни денови на несилувањата. А, да видиме. А, ево овде има нешто. Вторник, 12.3.1941 година. Ми беше